По 20-ти пат ви велам добро дојдовте во единственото телевизиско шоу кое што е посветено на македонската народна песна и естрада. Веќе 20 саботи се дружиме и знаете што ви очекува. Квалитетен разговор и убава македонска песна. Во ова издание од Фолк Естрада ни гостува дамата која што ја нарекуваме кралица на ромската музика. А тој епитет со гордост го носи. Веќе знаете за кого станува збор. Својот светски успех го должи на својот сопруг Стево Теодосиевски, со кого ја започнува својата кариера уште од многу одамна. Јас мислам дека редно време да ја поздравам мама Есма. Добре ни дојдовте, да. Благодарам срце. Како сте? Повилете седна, да? Благодарам. Јас навистина сум почестена што сте дел од оваа емисија. И навистина сум возбудена, не знам дали ме приметувате. Приметувам дека сте возбудена, но нема потреба од тоа. Јас сум добро пејач сум, имам име презиме, ама сум обична жена, приземлена доста. Кога дојдовте пред да се уклучат камерите, јас суверив во тоа. Да. Суверив во тоа, ви поставив неколку прашања и поставив едно прашање, како е да се биде Есма? Ајде да започнеме со тоа прашање прво. Па да бидеш Есма, треба да бидеш упорна, треба вистински да се представиш на народот, да бидеш точна многу, да се откажеш од многу работи, значи, да бидеш многу вредна, да си ја сакаш професијата многу, е, мислам, и да си човек е многу важно. Да си човек. И да си човек. Е, мислам, тоа е Есма. Тоа е Есма. Тук му така. И така јас ја запознав. Да, многу сте мила. Ајде сега да пушаме по концептот, бидејќи концептот друго нешто вели, ама јас пушав со како е да сте Есма, затоа што таков човек морам да прашам како е да сте Есма. Вака, сега родени сте во Скопје. Да. Лавица сте, 8 август 1945 година. Да, точно. Во куќа која што се наоѓала на Иволова Рибар. Иволова Рибар, да, 20, да. 20, меѓутоа сега не постои таа куќа, сега е зграда. Сега се згради, згради се тука све, да. Меѓутоа, чисто вие поминувате од таму. Точно. Какви се чувства ви проаѓаат и мисли кога ќе поминете од тоа место каде што сте израснала? Кој е делот што го памтите од вашето детство? Знаете што, Иволова Рибар 20, ова е баш строг центар на градот Скопје. Така да сум пресрекна што сум родена во Скопје и во центар градот. Пресретна сум што имав најубаво детинство, морам да признам. Срекно детинство имав. Имав родители кои се многу сака, татко ми и мајка ми, со 6 деца. Еве со мојата баба, која носам нејзино име Есма, која не е ромкиња, која е била еврејка. Така да, усред центар град сум родена и многу се сеќавам на тоа ко мала. Тука се сеќавам на Енвер, на Баге, на Драги, на многу мои наславе, на многу мои другари од тамо кои живеевме у тоа мало, на Рамче. И играв топка со сите машки. И така крпењача сме си правили од така од чорапи, некои стари. Ке направивме топка и ја играв или 11-ка или голман бев. А 11-ка... имали бројка. Да, или 11-ка или голман. Многу сакав 11-ка да бидам, зашто пак понежен пол бев. Малце ме чуваа сите тие мои другари машки, така некој не кеше да ме повреди, ја ќе дадам гол и после тоа се бунеа, нема да ја видеш 11-ка, ке седиш таму на голман, ке седиш и крај готово. И така ја, па да може да играм со нив, ке се сложам све, само да видам само со нив. Само да бидам во машко друштво. Во машко друштво, така да. Една од девојчина која е била као машко, у ствари, као дете, а, таква си бев као карактер, али добра. Добро девојче, многу осетлива, многу добра, прекрасно ко створење, но можам да кажам дека најубавото детство сум го доживела во Скопје и тоа ме врати. Иако после 30 години Македонија ми ги затвори
ми ја затвори вратата на телевизијата. Прво ме прими добро македонската телевизија, после тоа ми затвориле вратите и ние се пребацивме у Белград да живееме со Стео. Не отисакавме да живееме негде. Ајде тоа да го чуеме малку. Како тоа ви биле затворени? Ми се деси тоа првомајска една телевизиска емисија требаше да биде, нали Загреб имаше, устари Словенија имаше телевизија, Хрватска имаше и требаше првомајска на 1. мај, устари 6. година, да почне телевизијата да работи у Белград, као прва емисија. И као прва емисија ме викнаа мене преку радиото и преко Знаева веќе за мене, Есма Реджепова, да пее на првомајска приредба. И го викнаа Стево таму на Лигу Радио, он работеше, беше корепетитор на малиот оркестар и викаше, отиде секретарот на партиската организација, го викне и рече, слушам дека ја викнаа Есма на првомајска приредба на телевизија каде ќе биде, ќе бидат многу познати уметници од цела Југославија. Ти нема да иде Есма. Стево ви каза, зашто да не иде Есма? Па не може да иде Есма, имаме ние други пејачи. Не може она да не представи таму. Ко прва емисија, тоа ќе биде историска емисија. Он вика, па што, ако е историска песме од Македонија, од Скопје, од тука. Не може она да не представи. Стево го гледа вака, па не му е јасно. Па едно време се сети, вика, а зошто не може да не представи Есме? Па ние, вика, имаме Васкилија, имаме Никола Бадев, имаме ете Сариевски пејачи, Вања Лазарова, не знам, уште пејачи, ги наброи, Ана Липша као пејачка. Ти ке кажеш Есма, не може да иде. Болна е Есма или нешто ке измислиш, нема да иде Есма. Стео му рече, мислам дека не е фер од ваша страна ова да го зборувате вие, као човек, таква личност, на такво место, на таква функција, као секретар на партиската организација, да кажете дека Есма не може да иде во Белград. И му рече на него, ја сега ќе се вратам. И отиде Стево, си напиша отказ. Си напиша отказ и му рече, повелете, јас од денеска не работам више во радиоскопија. Он ми каза, зошто? Па вика, јас ке ја носам Есма за Белград, ке оди Есма, не изе ја тражат, а да ви кажам, секретаре, кажете му на Тито, да не иде во Афричките земји и да не иде во Арабските земји. И тие се црни, и тие се цигани. Стево го лупна така, добро. Вика, ти многу знаеш. От што знам многу, така ќе се деси. Му даде отказ. Сите се зачудија од оркестарот дека Стево си даде у тоа време, 6-та година, ти да дадеш отказ на таква функција, си водиш оркестар и да си кажеш, си одамо тука. И ние одиме, морам да ви кажам, и од тогаш ете, 30 години ме немаше на радио и на телевизија. После 30 година дојдоа во Белград. Прво направи Хаджи Скерлева еден интервју со мене. Тогаш, нали, музички лист имаше во Македонија. Ја примив жената онака многу добро. После тоа дојде музичкиот уредник на телевизија Скопје у Белград. Дојдоа едно двојца, тројца луѓе кај нас у Белград, сака да ги примија. Ги примивме и рекоа, ќе правиме емисија со Есма, да дојдете за Скопје, ќе направиме новогодишна емисија. Сте врше, добро, вреди е. И вика да се помириме. Тоа што е било, заборавите го. На Стево му викат кој дојдоа кај мене. И ништо, јас... Дали можеше тоа Есма да го заборави? Јас и не го знаев тоа, Стево криеш од мене. Криеше дека да, сите тие разговори што биле таму и дека дал отказ поради види, тоа види, е крие. Стево сег дека ми беше една голема заштита. Не ме секираше за тоа ако ме некој секира или нервира или некој не ме сака. Он беше еден човек кој држеше еден зид кој не можеше никој до мене да дојде и да ме увреди или да ми каже нешто лошо. Така да се борел за правда, за добрина. Тако беше Стево. Ете тоа е и затоа си отидовме у Белград, ама Стево највише тагуваше за Македонија, ово барам да го кажам. Највише имаше голема носталгија за Македонија. Така да 3 години ме убеди да може да се вратиме за Македонија ако го умре Тито. Рече ние треба да се одиме за Македонија. А тука исто има голема една улога. Наш пријател и Стевин, уствари Стевин пријател, па после мој пријател Раде Гогов. Доаѓаше у Белград, другар му беше, уште од... Кој беше ко војник, нали, во
војната, ко партизан, и дојде Раде Гоков и рече треба да се вратите за Македонија. И стално не убедуваше Раде дека треба да се вратиме за Македонија. А се уште повише таа носталгија му беше у срцето да си дојде у Македонија да така да направи музеј, да направи све што треба. Имавме пари, имавме све, може да се вратиме, да изградиме нешто, да оставиме на државата. Му беше сон да направи музеј. И која чува у Белград дека ќе си одиме за Македонија, сите се зачудија. Зашто идеме? Тогаш Бакочевиќ беше градоначалник, не викна и рече, зашто идете, сте вел вас неко увредио? Не, каже. Ми сме родени са југа, оќемо музеј да отворимо у Македонија. Па можете овде, где год желите, даќемо вам плац, направите музеј. Ми ќемо да изградимо музеј. Бакочевиќ ви каже. А Стево рече, не, ми желимо да га изградимо. Ипак, Есме е родена у Македонија и јас сам родена у Македонија. Она е у Скопје, јас сам искочена, така да би требало тај музеј да биде у Македонија. Значи, вие колку сте биле посветени на Македонија, иако никогаш никој во Македонија ви ги затворил вратите? Да, ма јас, иако живеев у Белград и сето тоа, имаше наши некои политичари кои неправдата сум им гледала док сум пела за Тито и така тие работи. Да може да си ги сачуват своите фотели, тие наши представници кои не представува у тоа време, си ги чуваа столиците, но не се бореа за Македонија да нешто се изгради повеќе у Македонија, овака искрено речено ко бевме Југославија. Така да ги знаев сите работи, веќе свесна бев за многу работи кои се дешават и кои се прават. И морам да кажам дека бев пресретна кога се вративме у Македонија. Така. Повторно сега малку ќе се навратиме на вашето детство. Да. Бидејќи за до тој дел да стигнеме, Есма поминува еден исто убав дел, меѓутоа нешто крие од родителите. Ај првин да почнеме со родителите. Вашиот татко Ибрахим. Да, Абрахим. Бил Абрахим? Да, правото име му е Абрахим. Абрахим. Да. Бил чистач на чевли, меѓутоа он е стрелян, кога евреите и ромите ги стрелјаа во Скопје на француски гробишта. 41-ва година татко ми е стрелян, тогаш имаше беше жене татко ми со мајка ми Кјанија и едно дете има Реджеп. Така да татко ми беше 2 метра и 18 сантиметра. Стари Скопјани кои се го памтат, висок човек со штакли. Мислам кој остана инвалид, како таков го знаева сите. И го стрелја, и кој го стрелја, пошто беше висок, го стрелја баш на ногата овдека. И го однесува после 4-5 сата. Едино остана од 400 луѓе кои ги носеа да ги стрелјат жив, евреи и роми. Едини остана и му ја ампутираа ногата, доби гангрена. И јас не го запознав татко ми со две ноги, тоа ми е многу жал. Никош не можам тоа да си го... Не го осетив човек со две, али беше вреден. Ако имаше една нога, беше вреден многу. Беше чистач на чевли. Така. И многу добро правеше овие кожните ташни, ги фарбаше, кожните мантили, ги фарбаше на цел суп у Скопје, ке му донесат со цокомбе, сите кожни мантили у тоа време, се сеќавам дома, ке ги донесат, ке ги офрба, ке ги среди, па ке ги земат. Така да беше мајстор добар и многу беше добар мајстор за да направи подпетиците и мислам штиклите на чевлите кои ќе искочат тоа. Флекница. Флекниците. Ги правеше многу убаво. Така да беше вреден човек многу. Мајка ми работеше во синдикатот. Така и она беше вредна. Вредни луѓе, како и нашата Есма. Да. Вашиот татко имал талент за музика, свирал на повеќе на инструменти. Да, свирал на бубњеви, на тарабука и пеал на губал. Така е. Ви од него најверојатно сте го наследила. Од него сум наследила. Мајка ми антиталент беше за пење, немаше врска со пење. Се сеќам на наши ромски свадби кои ќе одевме негде кавака или еврејски такви, пошто баба ми еврејка беше. Ке вика, ајде на Абрахим, на Ибраима, или Ибраим, или Абрахим, ке вика, ајде негова некоја песна да испееш ке ние. А ние, овака, ја теравме, ајде мамо да пееш, тоа што знаеме дека не знае да пее. Ништа. Он е ка, не, ја само знам да играм, не знам да пеам, ама маш ми знае, ама ја не знам да пеам. А татко ми надвор пее на свадба, мислам сите го слушат. Да, многу убаво пееш. Така, вие од него го наследувате талентот. Интересно е што
Кога сте се собирале дома, сте знаеле да направите нубава забава. Сте пееле сите поред деца. Да. Меѓутоа тука Есма поскокнувала. Кој ќе игра, кој ќе пее? Така. Што сакаше некој? Некој ќе сака брат ми еден сакаше многу да рецитира, Реджеп така, знаете. Му идеше тоа школото, нали факултет заврши. Економски, малце по така беше, сакаше поезија, сакаше ово нешто, ке рецитира, ке прави нешто. А Фари фоклориста беше, у Кочораци не играше. И Црниот, сите го знаат Фари, брат ми. Така да, он сакаше да игра многу. Јаша Антиталет беше сестра ми една, а Сајка многу боба пееше. Сајка е, така е. Така, таа пееше многу добро и отиде певачица да биде по кафани. Точно, меѓутоа мајка и татко се откажуваат од неја. Од неја и она се враќа после. И се, имаше 16 години, отиде у кафана да пее. И се врати за година дена и после тоа ја омажи ја одма. Така да, Сајка пееше многу пубаво него Јаша пемо. Морам да и поголем глас имаше. Нема шанси, не верувам. Не, верујте ми, ово кој изборам, Сајка пееше, чукаше на тарабука, чукаше на джез. Нешто неверојатно музикална беше. Браво. Таа го научи од мали години од татко ми. Джесот го имавме дома, тарабуката, даирето. Она ке чука, као машко чукаше и джес, и даире, и тарабука, а пееше као никогаш во живот. А играше прекрасно, морам да кажам. На вистина. Додека на никоја од тие домашни забави сте играли, сте пееле? Да. Ја едва чекав да ми дојде редот мој, да можам ја да искочам. Јас се, они сите ме гледат, јас сум пета поред. А сестра ми Мина ништо не знаеше исто така, само знаеше да игра нешто така, ќе се крчи, ќе се прави. Татка ми ќе чука, она ќе се крчи, а мене кој ќе ми кажеше татко ми што сакам да пеам и да играм. И ја кој ќе почнем да пеам да играм, и тоа озбилно играм, озбилно пеам. Они се кикотат, се смеат. Они се ме смејаат, а ја тоа многу озбилно грабам. И после ќе се налитам од денешка, кажам, зошто се смеете бе? Еден ден ја ќе станам голема пејачка, така им кажам. Толку му тоа се ја голем сакам пејач, да го кажа. Голема пејачка ќе бидам, а они ви кажа, каква пејачка, ма глеј си рава тука, никој нема ти даде да искачиш ни да пееш ни она. И така, и за цело време се шалеа со мене због тоа, ја бев упорна. Од мали години сакав многу да пеам. И ви успеавте во тоа и докажавте дека ќе станете еден ден точно успешна и најпозната пејачка. Точно. Интересно е тоа што како започнува вашата кариера. Кога од школа, така. Учев и тамо играв у секцијата. Јас се сеќам Пецијата Насиф ни предаваше фолклор. Многу го сакав као професор по фолклор и со гајдето кога ќе дојдеше понекогаш ќе свиреше и крстачката онаа наша македонска игра, ја играв најдобро. И тој ќе кажеше: "Гледај девојчето како играе, таа најдобро игра крстачката." Многу е талентирана за играње за мене, ќе кажеше, а кец игра, пошто бев најмала, така, и ќе ме носеше у некој друштво да покаже како играм убаво и така. Пецијата на суп. Многу ме сакаше као детенце, што сум била таката. Он многу поштуваше кои беа талентирани луѓе. Интересно, многу коректен човек беше. И тогаш мојот директор ме носеше на сите приредби, кога ќе наступивме пред школото, јас секој ги взимав сите награди испред школото. И он ме сакаше директорот многу. Еден ден рече на микрофон и вашките носа. Каде тоа? На радиоскопи. Ја му викам, моите нема да дадат. Ма јас ќе ги кажам, идам кај татко ти, кај Абрахим ти му кажам дека ќе те водам испред школото да настопиш. Викам, ме така може, а иначе ако кажеш дека ќе пеам на радио, нема да пушти тој. Да идам да пеам. А тоа била и емисијата која што била омилена на вашите родители. Секој вторник имавме Песма и радио. Како тоа го скривте? Леле, тоа беше толку чудно. Јас добив награда, нали, ме однесе директорот. И дојде од дома, ме зема, пошто навечер ќе биде у дом армија. И јас, а тука ни беше све близу. Ке ме однесе и ке ме донесе, татко ми рече, ке однесеш и ке вратиш добро. И јас земав прва награда, без конкуренција. Дојдов дома, тоа беше петок негде кој сум пела, а у вторник иде таа емисија секогаш. И знам у тоа време иде емисијата, леле, свикам се, а кој ќе ги слуша, кој ќе ме чујат. И ја викам, ај да си легнем, ај да си легнем, и они викат, па чекай, ние ќе гледаме, легни си ти, еве сестра ти е Мина легнала овие. И јас гледам, се покрив, а се презнојив кон никогаш. Почна емисијата, мене ме ставија последна да пеам. И одненаш ме прашат, како се викаш Есма Реджепова? Колку години имаш? 10 и пол. Кој одделени си? 5 одделени. Каде учиш? Гоце Делчев. Мајка ми, абе,
ова нашето девојче на татко ми. Татко ми ка не бе, она спие тука дома. Ова иде сега емисијата. Он не знае дека живо дека е. Дека е на живо иде емисијата, мислеа. И они не верува у тоа. Можда некоја девојче, па Гоце Делчев нема ромки, нема ромки, нема такви девојчиња кои учат наши. Само нашата ќерка учи таму. И Емина е таму. Сестри ми помагаат. Абе, вика, не, бе, не, она е не спие девојчето, ја се покри, се презна, вика, он никаде жива. И ништа, пројде неколку дена, мајка ми секош, два пати во неделата, знаеш тогаш како беше? Имавме еден туш и едно казанче, ке го напуниш, пошто у центар живеевме, имаше вода, ке дојде водата, она ке стави дрва, ке се загреје тоа казанче, тој големо, и тушот, и ке не бања, знаеш така. И вика, ајде да те избајнам. Ја викам, неќу ми ја сама ќе се бајнам. А он вика, зашто што да ти избајнам, бре, да не добиеш некои вошки. У тоа време се плаши од вошки, од гниди, од тие работи. Ја викам, ма не, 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 ја да ти измијам главата, ти после што сакаш прави. 10.5 години имав и она, ќе ме бајна. Ама јас заборавив, ги ставив, она ни шиеше, мајка ми беше добра шнајдерка, гаки овде со ластук. Знаеш, и така као корсет до тука, ке ни се шиеше, девојчиња така, што ом гради ке добијавме, да не се шета така, со копчиња овде ке ги направи, многу бави, со тантела шиеше, многу бави. И ја заборави, која се соблеков, која се распрсна парите толку. Тоа е хонорарот всушност, што го добивте? 11 милиона, тоа се големи пари, 3-4 плати беа во тоа време. Која виде мајка ми колку пари, кој ти ги даде парите, па кој ти ги даде, кам од кекец, не може да бидат од кекец. Ова се многу пари. Како тоа викам? Па од цела смена су се овие пари. Ма немој ти да ми кажеш, кажи ми кој ти даде се. Име бања и ме удира, ме тепа. А нај, ај, ај тоа, ма нај, најлошо ми беше кој ќе ме фанеше така малце на чошокот кај, кај главата, на косата тука. И тоа ме болеше многу. И се ја викам, кој ќе ме фане тука, сега ќе биде страшна катастрофа. И она, ќе ме фане тука, зборувај! И ја викам. Добро да ја ќе ти кажам сега. Ајде избајнувам па да искочам па ќе ти кажам. Ја сега гледам уште да не ме тепа. Ќе ми кажеш од кај ти се парте, ќе ти кажам. И искочив, викам, ја пеев на микрофонот, е ваш. Она, леле, на радио си пеела. Леле, кој ќе чуе сеја татко ти вечер. Леле, кој ќе дојде, кој ќе му кажам. Леле, што ќе биде ова. Леле, катастрофа, сестра ти у кафана, ти у радио. Што, на што ќе личи ова? И страшни работи. Доваѓа татко ми кај еве мустрата, знаеш, и најдов пари, 11 милиона, 11 милиона што ги добила, вика на микрофонот, те баш пеела. Татко ми рече, каде пела? Па на радиото, тоа што слушавме. Па не ли беше што тоа жива емисија? Не бе, вика, снимена е била, па пуштиле. Емисијата све ми призна. И ништа, татко ми гледа онака, си чути, не зборува ништа. А ја многу сакав да идам на кино, на куклен театар. Ми забранија цела недела, нигде не може да одам. Добив подказна, подказна, нема одење нигде. И тоа беше за мене катастрофа. Меѓутоа, тоа се исплатило. Да. Сето тоа се исплатило, ние точно. Сега малку ќе се одмориме со песна, да. А вие, драги гледачи, останете така.
мене се растажи. Čekaj života.
Мајка Исма, јас ви благодарам што не расположивте и мене и мојата публика. Сакам повторно да се навратиме за уште едно мало делче од вашите почитоци. Да. Односно, кога отидовте во емисијата «Микрофонот е ваш», да, ја пеете песна која што вие компонирате. Точно. Песната се вика само уште еднаш «Абре баби Сокерџан». Сокерџан. Дали се сеќавате вие на таа песна? Како да не, па ја Може ли јас тука да ја чујам од ова место во живо таа песна? Што да не може да ја чуеш сигурно. Абре баби Сокерџан, Сокерџан, Тудинџан. Абре баби Сокерџан, Сокерџан, Тудинџан. Модерни петурилјан, баре бути ме кера. Ето, тоа е песна. Благодарам. Значи, оваа песна вас ви ги отвара вратите. И чај шукарије. И чај шукарије. Да. Токму така. После емисијата, господинот Стево доаѓа во вашиот дом. Да, иде, уствари, татко ми нали чистач беше на Чевли, сега пред Пелистер тука, имаше чистачи. На площад. На площадот, и дојде кај него и вика, вие сте татко на Есма, да? Може ли вечера некако да разговараме, да дојдам до кај вас дома? Вика, да, знаете каде живеам? Вика, да. На Ленински Комсомол живеевме тогаш, не сме биле на Иво Лолорибар. Исто пак, многу близу дом армијето, некогашното дом армије, многу близу, кај пасажот тука, тој дел. Еврејското мало, пошто баба ми беше еврејка. И тука направивме размена. Една еврејка отиде за Тел Авив и ние, нали, се градеше Скопје, ни дадоа пари и ние купивме таа куќа во еврејско мало, таа еврејката, нејзина другарка на баба ми, пошто и она беше еврејка, и така се пребацивме на Ленински Комсомол број 16, таму продолживме да живееме од оваа страна Вардарот. Пошто татко ми и мајка ми, мислим, се мајка ми и целата фамилија моја и баба ми живеели од оваа страна Вардарот, не сакаа од оваа страна Вардарот да живеат. Зошто? Па немам појма што им е било. Имаше можда некој разлог, ни никош не се зборле, али никош не сакале да одат преку мостот. А ја не го сакаме, то мојата куќа е сега да, на Кале. Да, моментално таму е, да. Мостот. Така да, фамилијата моја, како да ви кажам, од градско потекло се, од градот, баш мајка ми, со мајка Тереза беше другарка, и има слики. На вистина. Тука во музеот, со мајка ми у Дими и заедно, двете облечени на прочка. Така да, другарки беа заедно. Градски деца, градски луѓе, како да кажам, добра фамилија. Така. И господинот Стево, да, од кога се договорил со вашиот татко? Со мојот татко и дојде на вечера и мајка ми направи реванија направи. Малце сладко направи. И го почастија. Татко ми рече на мајка ми, пошто она работеше во синдикатот, пројде поред него. И вика, татко ми вика, слушај, вечера ќе ни биде гост Теодосиевски Стево. Мајка ми каже, кој е Теодосиевски? Она не знаеш. А, не го знаеш. Не го знаеш. Вика, ќе го видиш вечерва, вика, на радиоскопе, вика, води оркестр цел. Ја го знам, вика, а добро, ќе дојде вечер, ти направи една реванија, една рези, викаше, нешто сладко направи. Добро, вика, и да го почастиме, ќе дојде Кања со сладко. И така он дојде на вечер и се договорија со моите, да ме земе у неговиот ансамбл Теодосиевски да пеам, али под услов мојата фамилија, татко ми, мајка ми вика, може да ја земеш, ама он вика, не сакам така, сакам утре на адвокат да правиме договор. Така, не утре вие, вика, јас ќе ја рекламирам, ќе улагам на Есме и ви после да ви текне да си ја земете и неке, нема више да пее. И они рекоа, да, ама имаме еден услов. Кој услов? Есме у кафана да не пее, тоа им беше услов, пошто сестра ми нали искочи, да. И кад никако у кафана, може на радио, на концерти, така, татко ми, знаеш, градски човек и сето тоа, и вика, он вика, добро бе, Абрахим, може, вика, да се договориме, ја никогаш нема да ја носам на лош пат, нејзи. Ќе ја запишам и музичко школо и све што треба, све ќе правам за нејзе и ќе ја школувам нејзе и све. Он рече, во ред е, али само да не пее по кафани. Тоа е нашиот услов.
А вашата мајка дали има кажано како тоа до полнолетство ќе подпишуваме договор, кога таа треба да се маши? Точно така, така испадна. И он рече, па не може да се мажи, викат, бакар до 18 години да направиме до пунолетството. Он вика, мајка ми вика, какви пунолетство, ние от 13-14 години се мажат нашите девојчиња? Како тоа? Он вика, не, до пунолетство ќе направиме, после може да се мажи. Он вика, Стео. Татко ми вика, така, управо сте. Ја не сакам да се моите девојчиња мажат млади. Така. И така. И подпиша уговор до моето пунолетство, да ме школува Стево и сето тоа. И така Стево после тоа, нали, бидна она ситуација со Радио Скопје и предохме у Белград да живееме. Така дојде... Вие колку години сте имала кога заминавте за Белград? Само што завршив 8 отделение, 13 години. 13 години. Завршив у Скопје 8 отделение и после тоа Стево заминавте ме повлече. Не, ја идев у Белград, така. Али учев, школа ме ослободува, секогаш кога требаше негде да гостувам. Пошто директорот многу ме сакаше да бидам голема пејачка, така да... Он е и еден од инцијаторите кој ме однел на Радио Скопје. Толкму така, да. И тој заслужува, директор, и тој заслужува таа така. Пажња. И имаше доста почитување и татко ми, и мајка ми према директорот. Така да секош ме ослободуваше кога требаше негде да патувам, но кога напонив 13 години, ја преидов, готово. Осмо, чим завршив у Белград, Стево ме запиша у средна школа, у музичка школа ме запиша у Белград и така продолжив да пеам. Си давав испити нормално, завршив тамо средна музичка школа. До 23 години сте се грижала само за кариерата. И да. Никогаш не сте се заљубиле во никој друг освен во музиката. До 23 години? Бев заљубена усвари на едно момче од Скопје. Не вистина. Беше доктор. Ама, што знам ја, он не сакаше ја да пејам понатаму. Е, ми рече, услов е да се мажам, да се жениме заедно, ама да престанеш да пееш. Кога ми рече тоа, тоа беше за мене катастрофа. Како да престанам да пеам? Значи, поголема љубов била музиката. Музиката ме определи за тоа и така се, после тоа ја се разочарав, нали? Го сакав тоа, момче, доста. И не бидна ништо, пројдов у Белград, после засакав еден мој комшија у Белград ногу. И мислев со него да се мажу. Ама, пошто у функција беа на дедиње живеевме, неговите родители, беше еден од главен човек на полицијата на цела Југославија. Човекот, очим разбра дека има врска со мене, почнавме да се гледаме, да искочуваме, а комшија ми беше само зид, не делеше каде што живеевме со Стево, нали, и мајка му дојде у Белград и стално. И он ке ми свирне и ја ке искочам со кола, ајде, ке отидеме, беше така и мучно доста момче. И кога чува неговите дека јас се сакам со него, моментално го испратија у туѓа земја да иде да, на факултет. Зошто било тоа така? Епа, да не се случајно заљуби у мене и да се жени со мене. Многу се плаше, а циганка бев у тоа време. Не. А баба му многу ме сакаше. Баба му комшика ни беше, стално идевме у само послуга. Она многу ме сакаше, она немаше против, војводжанка беше, против мене. Ама мајка му исто од Војводина, а он Црногорец, татко му, как е Црногорец да се жени син му со циганка, сачувај Господе. Едини син има, еден син само. Тоа не доаѓаше у обзир. Меѓутоа, човекот кој што ви го посветил целиот свој живот... Он, кога напонив 18 години, Стево ми понуди брак, ја не сакав да се мажам за него. А дали вие чувствувавте љубов додека од свој... За Стево? Да. Не. Ба, Стево беше многу постар од мене, сасвим друга генерација бевме. Колку бевте разлика? 22 години, така? Да, разлика бевме. Па тоа и не, уствари, видиш тие 22 години направили да он не биде жив, да не бидеме заедно. Годините си направија своето. Ја останав, што се вика, у 49 години удовица. Мислам, млада останав удовица, ама ете тоа е судбина, ти е тоа. Не,
Што знам, ја не сум го сакала едно три години Стево никако. После тоа се заљубив у него. Он беше многу стрплив и многу добар човек беше. Имаше трпение големо за мене. Тоа е нешто неверојатно. Викаше секогаш ке ме засакаш, ке видиш. Ке ме засакаш. А никогаш не е бил лош човек, бил е многу добар човек. Имал голема љубов у Скопје кој се сакал со една од пеачките од Скопје, доста познат дует, едната од сестрите, и не се земал со неја, со мене се земал. Ете, видиш, судбина е тоа. Судбина е било, многу ме сакаше Стево. Како сега кога ќе погледната, каков брак имавте со Стева? Многу толерантен брак имавме. Јас три години не сум го сакала, после тоа се го засакав многу. Интересна работа, три години не. Како се роди таа љубов? По три години не. Да не знае. Не го сакав. Го почитував како мој професор, како добар човек кој ме чува, кој ме сака, кој би дал живот за мене. Таков беше како карактер. Све би ми направил да ми биде добро. После тоа, јас ја видов грешката дека сум ја на крив пут. Тој што го сакав, тој не му дава да се мажам за него. И кога му реков јас на тој дека сакам да се женам со него, он рече, па ја имам још годину дана факултет да завршим. Па кажем, ти заврши факултет, ал дај да се ми веримо. Да могу слободно со тобом да изаджим и да те однесем код моји родители, да те упознаю и свето. Ма каже, нека завршим ја факултет, па тек так. Кога ми рече тоа, и мене ми беше доста. Ја бев многу, како да кажам, девојка бев млада, али знаев што сакам. Си викам, па кој он да ми каже, чека ја, нека завршим факултет, ако ти ме сакаш, не твои родители сто да бидат, ако ме сакаш, ке ме сакаш истински. Значи не ме сакал истински, и у тој момент ја се омажив за Стево, после тоа он се разочара многу. Тој. А ако му е? Да. Ако му е? После тоа се разочарал, така. После дошол, нали ние немахме деца, па ми понуди брак. Кога завршив факултет, комши бевме. Иако вие бевте веќе во брак со господин Стево, ми понуди да се мажам за него, јас реков не, не више, готово е, завршено е. Тоа што е била таа наша љубов платонска, тоа е завршило, готово е. Јас сум сад удата жена. Не би никад преварила Стево. Каже, тај старац не е за тебе, он беше моја генерација, така, млад беше. И така, не се земавме. И еден ден е со нон-стоп, ме сака нон-стоп, ми телефонира нон-стоп. На вистина? Сака да се видиме, ама ја не. Се уште сте лута на сето тоа? Не. Или пак може би спрема почит кон господин Стево? Па и почит кон Стево и према мене почит. Карактерот да си го задржам, оно кој сум рекла, не еднаш, завршено е тоа. Кај мене е така секогаш било. Знаев да си кажам не. Ја знам колку е доста, знам до каде можам да одам и да може да кажам или да, или не. Тоа сум, меѓутоа, многу јак. Така, меѓутоа сигурна сум дека и та денес која ќе го погледната сето тоа, не се кајате за вашата одлука, туку имавте прекрасен живот со господин Стева. Ние си имавме многу прекрасен живот. Последниот ден. И со музиката, и со све. Јас, у ствари, три у едно имав. Имав професор, имав другар, имав маш. Трите ствари у едно беа. Така да, и кој ме сакаше многу. Ме почитуваше Стева многу, многу ме сакаше. И тоа не можам да му го заборавам. И не знам дали би ме некој прифатил сега, кој би бил со мене, да ги гледа сликите у мојот дом за цело време со Стеосу и кој треба да направам музеј, дали ќе издржи тој човек со мене? Ниједен не може да издржи. Верувајте ми, нема да може. Ќе каже, доста ми од Стево, слушај ти. Сигурно би ми рекол тој кој би била со него. И затоа сум... Не сум сама, зашто имам деца, имам фамилија, имам све. Па не е цела ствар за едно да изгубиш 99 убави работи. Токму така. За едно. Токму така. Може човек и без тоа. Токму така. Веќе кога ете, го завршивме вашиот љубовен живот, да.
Вие имате многу пријатели, да. Многу пријателки, да, и многу сте почитувана од сите. Да, па имам здружение кое се вика Есми Стево Теодосиевски. Тука се негде над 800 членови во здружението. Едно 45 жени се во ужиот избор на здружението. Господја Костовска, нали, Зорана е председател. Тука се многу видни личности на град Скопје, жените кои се од комора, има кои се членки мои, Рио Кафе што имат фабриката, она е исто така тука. Има доста жени, доста видни личности кои се во здружењето и кои го поддржуваат здружењето Есме и Стева Теодосиевски. Токму така, сега ние повторно ќе земаме, тоест јас ќе повторно ќе земам здив, ќе ве поканам на сцена да испееме уште една песна, тоест уште две песни ќе испееме и ќе се вратиме повторно на разговор. Благодарам. Благодарам. Уживајте, драги гледачи. Ella prosó, dit sa cena.
zadar mi, gospodari, duša kako planina, pe plače i se mače, zajedno so stevova moj, ama lepi, ukad rado, od srce Мајка и сме исто уште две прекрасни композиции. Јас сигурно сум дека едва ја чекате да продолжиме со нашиот разговор, бидејќи мене си ми интересира за вас. Добро, има доста богат живот имам, нали, у своите 55 години работа која сум славела, сега ќе славам 60 години, ако сум здрава и жива уште година и пол толку. Ќе бидеме здрави и живи. Да, толку, па ќе славиме 60 години. Од мојата работа. Ќе биде ли тоа нешто концерт, спектакуларно? Ја, сигурно ќе има. Нека сум здрава и жива ќе биде. Да, сме здрави и живи ќе биде. Уште добро пеам. Што викам ја, уште од тие 100% едно 70% пеам добро. Уште одлично пејете. Да. Вака сега. Имате одржано повеќе од 23.000 концерти. Да. Добро. Со ансамбл добро. Сега имате снимано 108 сингл плочи. Точно. 20 лонг плей плочи. Точно. 32 аудио касети. До 84-та година тоа е све. Од тогаш имаме уште. Уште. Тоа више не броиме. Не броиме тоа. Не броиме више. Имаме нови бројки, значи. Има бројки нови, ама не ги броиме више. Кога ќе ги изброите сите тие работи? Па имаме доста, имаме како би рекла просторија кој чувам сите работи. Кога ќе се отвори музеот, све ќе се извади. Све ќе се извади. Све ќе се извади и ќе имат на дохват сите да го видат тоа, да го посетат музеот, да видат што есме и Стево се направиле. Тоже, за своја заедничка работа негде околу 40 години и мој
se ja ušte malce, ušte godine i polki ima 60 godini kako pejam. Tako da... Сите бројки бидат и на виделина. Да, долг период. Добро. Имате настапувано во 6 филмови. Да. И тоа, Скопје 63-та. Така е. Понатамо Крст Раков. Да, Сабата Живајновиќ. Туѓо татко. Точно. Документарен филм. Точно, документарни имам 5-6 направено. 5-6. И за страни продукции. Уште. Токму така. Наши направивме 5-6. Со Стево заедно документарни, а имаме за странската, за странските телевизиски, имаме многу направено. За швајцарска, за германска сме правеле, за Америчка, нали беа тука од CNN, тие снима. Токму така. Токму и за тоа се сакав да кажам. Да. CNN снима? Снима. За мене документарен. Документарец. Да. Меѓутоа имаше и не знам точно на кој канал беше исто од светски рамки. На ВДР беше. Така за ромите кога зборите. Точно, така за ромите така? Има еден филм и јас сум унутра, да, у тој што патуваат ромите од целиот Балкан и Европа, кој имавме гостување, направен е цел филм, да. Енглеска една режисерка е правила тој филм. Вие многу од вашите концерти биле хуманитарни. Па едно добри 23-25 илјади отприлике концерти. До 84-та ги броевме, после тоа не. Не. Не виш. Хуманитарни концерти, да. За што се биле тие хуманитарни акции? Биле се за деца, за стари лица, за еве на пример земјотресот кога беше овде, кога сум испеела добри едно 17 концерти. Па сум пеела у Бугарија да се направи универзалната сала. За се. Така. Па сум пеела градењето на путот Белград Загреб, па сум пеела Београд бар ко се правеше. И железницата и патот. Дали сега кој ќе помината покрај тие автопати? Скопје бел. Ви е така мило на душата? Не, мило ми е на душата, ама многу ми е тешко. Например, еднаш ми се деси, патувам према Белград, и нали сега од Ниш, па према Белград се плаќа, нали? Кога ќе дојдеш у Белград, така? Да платиш. Взимаш картичка? Картичката и така. И кога дојдов тамо на наплатната рампа, кој ме виде човек, јао, господја Есма, па е, знате, ја кад сам био, кад се прави овај пут, ви сте били ту негде близу Пожаревца и певали сте на радној акција. Па кажем, па добро, певала сам. Нема наплате, молим вас, идите. Ма кажем, немојте неко да ме заустави па да каже ди ми е што сам платила. Ма само уживајте, идите, немојте, молим вас. Идите си сплатила. Да, така да има луѓе кои тоа го памтат, кој се правеше исто железницата, нали, Београд бар, сегде сум пеела. Многу работи и хуманитарни сум пеела во цела Југославија, например, сум пеела у Словенија, дом да се изгради за овие деца со посебни потреби. Значи, на секаде вие имате дадено дел од себе, што се вика. Да. Паричното веќе го тргаме настрана, ми и дел од себе кога вие сте сакале да помогнете на некому. Ама знаете колку е убаво да помогнете? Ко беше бегалската криза, нали, со Босна и Херцеговина, јас сум била иницијатор да ги примиме луѓето у Македонија со децата, мајките, старите лица. Така да имам една најголема награда од нив добиена од Босна и Херцеговина за таа моја хуманост. Со Црвен крст сме работеле заедно тоа и со, можам да кажам, и други хуманитарни организации кои се беа присутни у Македонија. Така да многу убави работи сум дала од себе. Секој сум сакала нешто да помогнам негдека и да направам. Која беше, нали, у БАМ, во Иран, која беше тој земјотресот, јас прво е бев иницијатор да се прати помош. Така да и војската нашата после се приклучи. За тоа иде, прави тоа голем човек. Да, после и нашата војска се приклучи со два камиона помош да отидат за БАМ во Иран. Така да
seko sam bila svegde ka prva. Ako neko ne napravi nešto, ja uvek razmislav da pomognam negde. Tako je. Pokraj site uvije da se navratime na koncertite, na albumite. Da. Da li mislite deka nekoj može da ispe vaša pesna kako vije što bi ja pejela? Pa, što da ne može, ako dojde kaj mene, da mu pokažem kako treba da gi napravi tije trioli, tije petoli. Меѓутоа, веројатно некој не дошол кај вас има, да се посоветува. Има такви кои се дошле. Меѓутоа, сега ќе пуштиме едно видео, не знам колку сте го сретнале, што е моментално актуелно на интернет. Да. Да видиме дали ова девојка била кај вас на частови по пеење или не била. Да видиме вашата реакција. Ке може ли да пуштиме? Слободно гледате тука. Иве, брзај се. Не е била кај мене на школување, да е била сигурно би пела многу подобро и би пела исто како ја. Али има кои сум ги школувала кои пеат исто како ја. Има. Моментално видеото е вистински хит на интернет. Да, знам дека е хит, да, тоа ми рекоа, да, ми рекоа децата мои ми покажа. Да, јас мислев од Ниши ова девојчето, ама не, после видов дека не она. Една нишлика беше кај мене една година на школување и таа пее исто како ја. На вистина? Да. Исто така девојчето што ја школував, нали Елеонора, и таа пее исто како јас. Истите ги има петоли и триоли кои ги правам јас, многу тешки, за пеење. Тоа само треба некој да дојде кај мене и да може да го научам. А се учи тоа, се учи, све се учи. Нема тука што. И она да е била кај мене на учење, сигурно би испеала многу подобро. Ајде сега да покажеме нашата мајка Исма како пее. Повели. Со златни стрели любовливи, лети.
убави песни, испеани од нашата мајка. Меѓутоа, ние немаме баш многу време за сите песни тука да се испеат. Да. Ке ни треба долги месеци. Долги месеци за емисија. Многу има песни, многу композиции, многу работи кои сме работили. Па трајам уште малце години и пол дена сеја, па ќе славиме равно 60 години работи. Мајка Исма има многу награди земано. Точно. Како кога дојдовте пред да се вклучат камерите, што рече мојот колега, уште Нобелова награда немате добиено, тоа така? Тоа немам добиено, да. Ке добиеме. Па, ако даде Господ, сигурно. Ајде малку да ги, јас сеја дел од наградите ги, да, ги напишат, да, само да се подсетиме. Да. Вика, Октомвриска награда на Југославија. Точно. Сребрен и златен медал од председателот. Од Тито. Така е. Сребрен медал од Црвениот крст на Црнагора. Тоа е сега што го напоменавме всушност. Точно. Добро. Златен медал за хуманост во Босна и Херцеговина, точно, златен медал на Црвен крст на Југославија, точно, награда на УНИЦЕФ на, точно, Југославија, награда за животно дело на Србија и Црнагора. Точно. Златен медал 22 декември Југославија, 1997 година, нехумана жена во Македонија. Да. 2000 година златен медал на Светскиот биографски институт. Институт, точно. Америка. Така е, мила. Уште колку награди, уште многу. Дали еве сега, сите... сега ме предложија за една награда која треба да ја добијам за југоисточна Европа од Франција, од Француска. Господинот Плевнеш веќе разговарал со нас, аплицирале за мене и за од Југославија некогашна Македонија, и го аплицирале Булаич режисерот. Ние добивме од 1200 луѓе, ние двојцата ја добивме таа награда од Југоисточна Европа, личности кои се направиле многу. Така да оваа година треба да ја примам у Француска таа награда. Господин Плевнеш тука е ефте умешен во оваа работа. Мајка Исма ќе се закети со уште една награда. Со една, да, награда, и тоа важна награда за цела Југоисточна Европа. Имам, не е ставена тука една награда као вокал од светот, кој сум одабрана од сите радиостаници од светот, сум одабрана као втора личност во светот, во светот, као глас. Прва е Ела Фиџер, пошто не е жива, јас сум жива, значи останува као прва ме рачунат, која е меѓу тие живите, кои се предложени. Така да после тоа иде Павароти, иде многу пеачи, оперски, оно, али сум меѓу ко втора ме рачунат у светот со гласот мој. Така. Што правам? Интересно е што вие сте единствената пеачка која што пропатувала ни светот, да, за концерти. Најмногу концерти сте имале низ, низ светот и за тоа сте запишена во Гинесови рекорди, во Гинесови, така ли беше? Да, во рекорди, да, да. Во Гинесови, во Чикаго, каде што стои. Има тамо, јас кога бев тамо, сака да ми покажат, нали, Колосеум од гледав. И тамо имаше Дрво на животот, име има мене тамо. Позната пејачка Есма Реджепова од стаблото на мојата фамилија, преку баба ми. Многу позната пејачка, али не припаѓа на еврејскиот дел. Зашто мајка ми е муслиманска ромка, а баба ми е еврејка. Значи, татко ми и сестрите, и моите тетки се еврејки. Еврејки. Така се рачуна тоа. Али ме има тама. Една од најпознатите, така, и која носи на бабата име Есма, еврејка позната, која е дошла од Ирак, тамо ме има. Еве, јас сум једина прогласена кралица на ромската музика на целиот свет во Индија, во Чандигар, од 23 земји роми каде беа представници. Тогаш ја бранев Југославија, ја добив таа титула кралица на ромската музика на целиот свет, званично. Така да, има многу бави работи. Мислам, кога ќе се отвори музеот, нали, Домот на хуманост на Есма и Стево Теодосиевски, рачунаме оваа година можда ќе се отвори, негде при крај на годината, здравје Боже, и мислам дека луѓето кои ќе дојдат да го посетат, ќе видат колку сме работела и колку сум створила Есма и Стево Теодосиевски. Јас едва и чекам тоа да биде отворено. Да, да. Интересно е што сте патувала на секаде на светот. Да. Меѓутоа, пријас ми спомнавте дека само не сте посетила Кина. Кина. И се и Кина ќе посетам.
Еве сега се прави турнеја една голема која ќе гостувам. Господинот Плевнеш веќе е направил контакт и тие сакат у кина да идам да гостуја, пошто знаат дека не сум била. И ја мислам дека имам голем успех, затоа што знам у Јапонија која бев, тамо се пеат моите песни многу, нали? Господин Атанасов им предавал фолклор и ги научил со мој на моја песни да играт ромски песни. Навистина. И така ги знаат мои сите песни во Јапонија. Така тамо сум гостувала, едино не сум гостувала во Кина, а верувам и тамо сега господин Плевни што го направи тој контакт. Ја мислам дека и Кина ми остана уште и готово цел свет со предов. Тоа е одлично. Јас да. Ви посакувам убава турнеја во Кина. И... Оваа година во Америка ќе одам. Во Америка првин? Првин во Америка. Добре. Идам, имам гостување. Да, од април месец ми почнува турнејата во Америка. Така да имам по Европа концерти. Неколку концерти сега брзо имам. Америка веќе ме чека, тоа на големо се рекламира. Така да... Ме чекаат нашите сограѓани? Не, наши. Добро, и нашите ме чекат, али повише американци, ово може да ви кажам, американците ме чекат. Тамо едно 120 000 кои се бават со југоисточна Европа, со музиката, нали? Они тие многу, многу се бават со мојата музика. И ја имат на сите факултети као предавање. Јас кој идам во Америка, обавезно по факултетите имам предавање за македонски и ромска музика. Браво. Браво. Јас многу ви благодарам што бевте дел од Фолк Астрада. Мене навистина ми беше огромна чест пред се што ве запознав и што имав можност да седам вака една спроти друга и да разговараме и да ве прашувам за се за вашиот живот што ме интересира. Се надевам дека ова нема да биде последно дружење наше, туку ќе има уште многу снимени емисии заедно со вас и дека Фолк Астрада ќе биде таа која што ќе ги дознава првите работи за вас и ќе ве рекламира и ќе имаме ние таа чест кај нас се што се случува кај нас да биде издадено. Благодарам мислам на Сител се што прави за уметниците. Многу им благодарам и една голема благодарност од мене кон сите кои уредници кои работат оваа работа и кои мислат на уметниците. Току му така, благодарам уште еднаш. И на вас исто. Ние, драги гледачи, завршуваме со уште една убава песна од нашата мајка Јесена. Уживајте! Свадба макет.
песна да запели.